Азам Исени е од Арачиново, Ермира Дерњани од Косово, Ангела Ангелевска и Ангела Ефтимова се од Куманово. Четворицата учат во Средното училиште „Боро Петрушевски“ во Скопје. Наставата овде се одвива на македонски и на албански јазик одделно, како и во сите етнички мешани училишта во земјава. Но двата класа во кои тие учат стануваат еден голем клас на часовите по техничко цртање. Тогаш се заедно во една училница, а наставата тече паралелно на двата јазика. А заточките се поставуваат токму на оние места каде што сакаме да ги означиме местата каде што е поделен објектот. I kemi tre lloje të kuotimit. Kuotimi i parë është kuotimi me ndihmën e shigjetave të cilët paraqiten në fund. Ora e përbashkët me palën maqedonase më pëlqen shumë. Vizatimet që i bëjmë dhe profesorët janë shumë të mirë. Сите се запознаваме, учиме нови зборови, тие на македонски, ние на албански. И многу е интересно на часовите и професорите многу добро предаваат. Учениците признаваат дека непознавањето на другиот јазик е голема пречка, а заедничките часови им помагаат да ја надминат. Комуникацијата малку е проблем, затоа има што некои што не знаат многу македонски или ние што не знаеме некој друг јазик. Кога се сретнеме во така некоја ситуација, некогаш е тешко да се разбереме. Ka ndodhë dhe nëpër pushime të qëndrojmë bashkë, të bisedojmë, të mësojmë gjuhën maqedone ose e kundërta, maqedonët të mësojnë gjuhën shqipe, kështu dhe komunikimi bëhet më i mirë. Освен по овој предмет, заеднички им се и часовите по англиски јазик и по физичко. Професорите поминале обука за ваква настава. Клучните термини мора да ги напишеме, нели, на албански и на македонски јазик. Целта ни е да ја пренесеме наставната единица, меѓутоа и дел од термините што се стручни, нели, да се научат и на другиот јазик. Така им помагаме на учениците полесно да ја совладаат материјата и да можат да почнат да комуницираат меѓу себе. Po të themi të drejtën, nuk është e komplikuar për arsye se të njëjtën çka e ligjëron kolegja në gjuhën maqedone, të njëjtën ne e kalojmë edhe në gjuhën shqipe. Учениците и досега имале заеднички воннаставни активности, како екскурзии, но од минатата година првпат се заедно на овие часови од редовната настава. Оваа форма на настава природно некако се наметнува да е повозможна на предмети кои што не се толку наративни. Значи, не случајно ги одбираме и овие предмети, кои што на некој начин методологијата на самата содржина на предметите дозволува да се реализира наставата, да не губи на квалитет. За ваквиот начин на настава, училиштето има поддршка и од родителите. Можам да ви кажам, децата се пример за сите останати и за возрасните, како, на кој начин треба да се дружиме и како они функционираат, тоа треба да се види само. Вакви часови се одржуваат уште во пет други училишта во град Скопје. Меѓу нив е Средното училиште „Здравко Цветковски“. Nëse dëshiron të shoqërohesh me një të nacionalitetit tjetër, si shqiptari me maqedonin apo maqedoni me shqiptarin, nuk është rëndë. Në fillim ndoshta nuk mund ta dish gjuhën, por me kalimin e kohës e kupton edhe e mëson. Важно ни е бидејќи понатака ќе се сретнуваме секој ден на факултет, на работа и комуницираме со нив, со што се навикнуваме за понатака во животот. Двете професорки, Македонка и Албанка, им објаснуваат како да ја измерат и нацртаат макетата на училиштето, која децата претходно заедно ја направиле. Unë mund të them se është shumë mirë, për arsye se jemi profesorë të të njëjtës lëmi, të njëjtin profesion, kemi shembull mendime të ndryshme, pastaj i gërshetojmë mendimet tona, arrijmë deri te një pikë e përbashkët dhe të njëjtën arrijmë t'ua përcjellim edhe nxënësve, po gjithashtu edhe nxënësit e kanë mundësinë që prej dy professorëve të marrin më tepër njohuri se sa prej një profesori. Тие се од исти класови, стручни паралелки, архитектонски техничари, дизајнери, како што кажав, имаме геодети. Сѐ со поглед на подобра комуникација, разбирање на самите ученици, со ваквите часови можеме, мислам дека, да го постигнеме сето тоа. Родителите сметаат дека заедничките часови се важни за личниот развој на средношколците. Sigurisht që i përkrahi, për shkak se fëmijët tanë, do thotë, përgatiten, afrohen me njëri-tjetrin, e njohin më mirë njëri-tjetrin. Според директорката на училиштето, токму родителите и семејството се важен фактор во овој процес. Значи, онака како што на децата дома ќе им се презентира дека ученикот до мене не ми е непријател затоа што е од друг етникум, нели? Тогаш и ученикот многу полесно тоа ќе го сфати. Џевахире Пруси Зајази од Македонскиот центар за граѓанско образование вели дека ова не е само проект поддржан од странски донатор, туку е процес, чија цел е да се покаже дека интегрирано образование е можно во нашиот образовен систем. Ние сакавме на сигурно тло да провериме дека ова е можно и тоа ни се докажа минатата година, значи за една година. Целиот процес го започнавме и тоа е доброто, заеднички со институциите. Не сме сами, значи не сме дошле како проект или донатори да доаѓаат и да велиме дека вака треба да се направи, да дадеме насоки, туку тоа заеднички ги креираме насоките, го фацилитираме процесот и затоа се ваквите резултати постигнати. Активности за меѓуетничка интеграција во образованието се реализираат во сите основни училишта во земјава, но не секаде ги даваат очекуваните ефекти. Ова е основното училиште Кирил и Методи во Тетово. Во него бројот на ученици кои учат на македонски наставен јазик од година во година драстично се намалува. По воениот конфликт во 2001 година, родителите Македонци избегнуваат да ги запишуваат своите деца во ова училиште. Педагогот Вера Станоевиќ овде работи речиси од самото основање на училиштето пред три децении. Вели дека од секогаш имале вкупно околу 1000 ученици. Во 90-тите имало ист број паралелки на двата наставни јазици, но оние на македонски биле со поголем број ученици. Со текот на годините полека се менуваа работите и сега имаме по три паралелки на албански јазик, а по една паралелка на македонски јазик, од прво до девето одделение. Но голема е разликата во бројноста на учениците во паралелките. Соодносот е 1 наспрема 6, или поточно, во училиштето учат вкупно 971 ученик, од кои 836 на албански и 135 на македонски наставен јазик. Се направи една грешка во минатото, кога во, можеби некој ќе ми се налути поради тоа, се отвори, се одвои всушност училиштето Братство и единство во две згради и ги раздвоија учениците, едните учат на македонски, само едните на албански. И бидејќи беше такво времето, тогаш беше време на конфликт и такви работи, многу родители Македонци побрзаа да ги запишат децата во училиштето Братство, затоа што е чисто македонско училиште, што го сметам за сосема погрешно. Станоевиќ вели дека проекти за меѓуетничка интеграција во училиштето се реализираат со години. Така се подобрил односот меѓу учениците, но оние од наставата на македонски јазик тешко се враќаат. Не можеме да живееме во некој иреален свет. Каде ќе продолжат тие деца да се школуваат во иднина, кога ќе завршат основно училиште? Пак ќе мора да продолжат да се образуваат во средно училиште, каде што се мешани, нели, мултиетнички. Па и на факултет исто, па и животот. И каде и да стапнете на било која улица во градот, вие мора да се соочите со луѓе од други националности. Të gjithë tetovarët duhet ta dinë se shkolla Kirili dhe Metodi ka rrezik për të mbyllë paralelet maqedonase. E hajde ta shohim patriotizmin. Në rast se prindërit prej Migjeni ose prej në Kikish i bin këtu, ajo është patriotizëm. Ose e kundërta, gjuhën shqipe. Rrezikohen ndonjë shkollë, është mirë prej kësaj lagje t'i çojnë kudo, në Reçicë do t'i çojmë. Ose dikun tjetër, veç në interes që mos mbyllen paralelet. Po u mbyll një paralele, atëherë është shumë, shumë, shumë vështirë që të hapet. Од Македонскиот центар за граѓанско образование велат дека она што дало добри резултати во едни, треба да се примени и во други училишта. Ова што се случува со град Скопје во средните училишта е многу добра практика и добар пример да се покаже дека преку соработката на наставниците и обезбедувањето услови на учениците заедно да соработуваат, нема да има потреба од заминување на учениците од тоа училиште во друго училиште. Тоа што средношколците од шесте скопски училишта покажуваат волја да учат заедно, бил мотивот град Скопје неодамна да донесе стратегија за развој на интегрирано образование до 2024 година. можеби најбитен документ во изминативе две години, ако гледате со некои поинакви перцепции, што е една од обврските на градот или на градоначалникот, ако сакате. Така што во тој документ е развиена и стратегијата, меѓутоа е развиена и динамиката со која што ќе се одвива системот на интегрирано образование на децата. Процесот на меѓуетничка интеграција во образованието во училиштата, попознат како МИО, е започнат од 2011 година. Тој е дел од законите за основно и за средно образование. Целта за целосно елиминирање на етничката поделеност и паралелните светови меѓу учениците е амбициозна и засега далеку од остварена. Но барем има позитивни почетни примери.